Општина Кочани пред 20-тина дена го распиша конкурсот за урбанистичко-архитектонско уредување на Кочанската река. Од општината сметаат дека е вистинска штета целосно да не се искористат водениот потенцијал на Кочанската река како богатство што го има градот Кочани. Конкурсот за уредување на коритото на Кочанска река го опфаќа потегот од Бавчалукот до Железниот мост во градот. Конкурсот за давање на идеи е распишан отприлика пред 20-тина дена и трае некаде до средината на месец јануари наредната година. Со овој конкурс ние како општина даваме награда за идејно решение, значи им фрламе ракавица на архитектите, градежниците и другите заинтересирани кои што можат да предвидат покрај сегашните содржини кои што ги има во Кочанска река, да предвидат и нови содржини, бидејќи Кочани е едно од ретките места во Република Македонија каде што имаме обилна количина на вода во текот на целиот летен период и сакаме да таа вода ја искористиме. Дали ќе биде искористена за шеталишта, дали ќе биде за детски катчиња, дали ќе биде за некои други активности, дали настрешници, дали ресторани и така натаму, седешници, тоа оставаме на архитектите. Значи, од тие идеи кои што ќе ги дадат, наредните генерации, односно наредните они кои што ќе дојдат на ова место, можат да изберат кој од проектите ќе се реализира. Било со средства од буџетот, било со некои други разно-разни донациски средства кои што ги има, дали од државата или надвор од државата. Се очекува урбанистите, односно архитектите, преку овој конкурс да дадат свои идеи, решенија и предлози за многу корисни содржини по течението на Кочанската река, со што ќе се разубави градот заедно со богатството од вода со кое располага.